Оценките на експертите од областа на заштитата и здравјето при работа се дека се уште во голем број има повреди на работните места. Забелешките на Сдруженијето за заштита и здравје при работа се однесуваат на тоа дека синдикатот не е доволно обучен да ја врши работата на стручните лица кои треба да вршат процена на ризик на самото работно место. Моментално сега како што е состојбата во битолското стопанство, земено и во Прилепскиот регион и во Ресен, пошто имаме подружници ние како Сдружение во Прилеп и Ресен, се уште синдикатот не е такво ниво обучен за да се заложи да ја работи безбедноста при работа и најголеми сугерирања имавме да одат на обуки исто како представниците на работниците и стручните лица кои што се обучуваат за безбедноста при работа согласно законските норми од 2007 година наваму. Се смета дека преку едукација и вклучување на повеќе лица од самиот работен процес ќе се спознае опасноста и штетноста на работното место, а со тоа би се превенирале одредени повреди, па дури и смрт. Многу битно е постоењето на стручно лице за безбедност при работа во секоја компанија, дали е приватна или јавна установа, затоа што тоа лице му сугерира на работодавачот законските норми, сите измени во законот за да не дојде до повреда на работното место. И во најлош случај и смртен случај да не се случи. Затоа што работодавачот како работодавач не може да има големи познавања околу законските норми и во најчест случај задолжуваат правно лице овластено за да му ги задоволува потребите, да речам, повеќе кон инспекцијските органи отколку во самото работно место. Тука е најголемиот проблем што во Македонија не сакаат, посебно овој регион зборам Битола, Ресен и Прилеп, не сакаат да запослат стручно лице за безбедност како работно место да постои. Во 2007 година се донесе закон за заштита и здравје при работа и истиот предвидува вработување на стручни лица од областа на заштитата и здравјето при работа, но во истиот не е дефинирано дека токму стручните лица по систематизација треба да се вработат на такво работно место – стручни лица.